Салют Гейминг. За да ги објавите вашите реклами на нашиот канал, јавете се на нашиот телефонски број 07 Емин, 95 Билен, 82 Бибин. Факс телефон 03 Сунај, 85 Бисуин, 69 Юнкјар. И добар ден, драги гледачи на телевизија Дало ТВ. Денеска имаме многу прашања да ги прашуваме штипските граѓани. Сега иде првото прашање да го прашаме како се ја поминале новата година наши штипијани. Добар ден, господине. Добар ден. Како си ја поминавте новата година? Па, супер. Кај бевте за Нова година? Дубај. И што направивте во Дубај? Таму беше за Нова година. Добро, знаеме. Ама што направивте таму во Дубај? Како се поминавте новата година? И? И нема и, кажи како се помина новата година. А и? Ама, господине, сега не ја мените темата тука. Кажете како се поминавте новата година во Дубај. И, како што то и. Аха. Па беше со чичко Ферки, во Дубај, супа стркаме, супа стркаме, пинџури, леб јадеме. Ево, браво, господине, ви благодариме. И сега да видиме некој друг брат да анкетираме. Ама не знам кој. Е, иде, иде. Снимај, снимај, снимај. Снимај! Снимај, снимај! Абе, снимај, како не снима? И, добар ден, господине. Добар ден. Како се поминавте вие новата година? Супер, екстра, немам зборови, брат. И кај бевте за Нова година? Абе, дома како што ме гледаш те вака, пред телевизорот легна си, супа си срка, чајче си пи. Малку досадно му удри околу 12 сато, носител пушти. А не може ништо да најдам. Да, ја, немаше ништо. Малку пуштиме Кустер ТВ на Порнич, малку отидеме таму. Абе, раката, знаеш што ми биде? Па на, сида, сида, гледа, гледа, гледа. Добро, ви благодарам, господине. Ротвајлер, нормален, не знаеш што збори. Срамота е. Ајде некој друг, нема ли да анкетираме? Има, чекај да видиме кој ќе дојде за анкетирање. Е, снимај, снимај, спреми камера, бе, спреми камерата, бе, еј. Добар ден, господине, е, добар ден. Добар ден. Како се поминавте новата година? Која година? Ова година, 2017. А, многу јако, брат. И? И шо е? И како јако? Многу ли добро беше? Многу јако, брат. Не се сеќавам ништо, знаеш шо? Имаше теснички, веснички таму. А, брат, знаеш што да те направам? Нямам збор. И? Абе, се имаше, брат, 9 на 3 маса. Се имаше, само леб немаше. Како тоа се имаше, само леб немаше? Добро. Друг нема да анкетираме, или? А, има, има, снимај, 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 снимај. Е, снимај. Еве го, иде, иде, иде. Иде, еве го, иде, снимај, снимај. И, добар ден, господине, добар ден, добар ден, добар ден. Како си поминавте новата година? Па беше многу добро, знаеш, бевме во Дубај со чичко Комче. Добро. И беше многу добро. И? Па многу добро беше. Се имаше, значи, танцовски, манцовски, све сме правиле, знаеш. Добро. Па што да кажам, тука во Македонија нема ништо, значи, во Дубај, да ти кажам, све има. Значи, дури не можеш да веруваш, сме правиле дури и 68. Добро, ви благодариме, господине. Благодариме. Друг нема ли да анкетираме? Или има? Не знам кој, но, брат. Нема, бе, тука. Нема озбилни. Е, па, ништо, брат, преминуваме на второ прашање, шо типа. Ајде да видиме, да најдеме некој. А сега, снимај, бе, абе, снимај, бе, еј. Лајв тука, шо збориш? И сега, драги гледачи на телевизија Далјо ТВ, второто прашање ни е: што мислите за паркингот во градот Штип? Дали треба да се наплаќа или не треба да се наплаќа паркингот? Е, сега да видиме некој да анкетираме, брат. Не знам кој ќе дое. Не ми се верува дека ќе дое, ама ај. Ајде, бе, нема ли некој, брат? Нема никој да анкетираме, не знам кој да анкетираме. Еве, иде, иде. Снимај, бе, снимај, бе, снимај, бе. Снимај. Еј, добар ден, господине, добар ден, добар ден, добар ден. Шо правите, професор, господине? И јас сум пијан, вие пиете, ама јас сум пијан, така. Ракија има ли ракија? Ракија? Не, господине, нашето прашање е што мислите за паркинг плацот во градот Штип, дали треба да се наплаќа или не? Да. Абе, домашна ракија, ракија. Домашна ракија? Нема, ама сега темата не ни е тоа. Ама ајде да пиеме Кавадаречка една, ајде. Ама не, не можам на работно време сум, ќе ме тушат. Абе, бегај таму, ајде, бегај. Невоспитан народ. Шо е ово? Изгледа бил у Кавадарци таму, пил таму, сите пијат, не знаеме ние, тиквишијата таму. Друг нема ли некој да анкетираме, брат? Леле, има. Иде, иде, иде. Ајде, снимај камера, снимај. Ајде. Шо прави ово, јас не знам, брат. Ти кој си, бе? Ти кој си, бе? Е, абе, бегај од тука, бе. Добар ден, добар ден, господин. Добар ден. Што мислите за наплатниот паркинг во градот Штип? Дали треба да се наплаќа или не треба да се наплаќа паркингот во градот Штип? Значи, ја мислам како да не го мислам. Значи, ја дрво крадам у шумата и излавам со паркингот на конската кола, паркирам се, гледам шо ставиле, на кој е ногата ставиле бомба. Како ја ќе го платам таа бомба? Значи, ја не можам да го платам. Значи, од тука го се нагласувам на господинот Джейси и осмицата, да биде како што биде, како да не треба. Ајде. Добро, господине, ви благодарам. Нема некој друг да анкетираме, нели? Сега снимај, бе, камера, бе. Шо гледаш на така, бе? Ти не си тука у работа, ти изгледа. Џабе ли те плаќат тука? А? Кажи ми, џабе ли те плаќат? Да те снимам? Да. И еве, драги гледачи на телевизија Далјо ТВ, сега одиме со трето прашање. Е, што мислите за хигиената во градот Штип? Да, што мислите за хигиената, бе? Еј, ајде, бе, Штипјани, бе, кога ќе бидеме покултурни, поцивилизиран народ, бе? Кога, бе? Да не правиме ѓубре, да не правиме штета низ парковите, бе. Ама најде, дај да најдеме некој да анкетираме, така друго остави, бе, батани. Нема ли, бе, некој да анкетираме, не знам кој. За да ги објавите вашите реклами. Еве, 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 снимај, снимај, снимај. Добар ден, господине. Добар ден. Што мислите за хигиената во градот Штип? Што да мислам? Јас сакам Штип да биде како лампион. Да земам, кога ќе го земам, знаеш, да го ставам на елката таму да свете, да биде како, сега не знам, иначе се. Абе, што да ти кажам, кој ми е, како тај мал жугар. Како шикалето, бе? Шикалето. Да, е. Добро. А сега идеме каква е сиромаштијата во Македонија. Да ви кажам јас нешто, знам една песна за Македонија, за сиромаштијата на оваа Македонија. Имам уште не, чекај, чекај, имам уште не да прашаме, анкетирам. Вашите реклами на нашиот канал. Чекај, уште не анкетирам. Нашиот телефонски број. Чекај. 071 951 821. Факс телефон 031 85 369 14. Даро ТВ. Даро ТВ. Добар ден, господине. Добар ден, елхамду, басунту, веселам алейкум, читам! Браво, ова е реално така, бе, да му земе некој динар. А? Шо мислите за хигиената во градот Штип? Ај, кажи. Елхамду, басунту, вела мулафин, селесру, елхамду, вела хамису, вела хамису, вела алфи, секис, мухадид, вела хамид. Значи, да ти кажам нешто. Значи, овие нокти ги гледаш од Курбан Бајрам на Бајрам се сечени, значи, толку сме хигиеничари. Значи, ние се бајаме кога докторката не извади од фабриката, знаеш, од Сулейман. Да. Е, и кога ќе умреме, оџата бејами ќе не бања. Убаво. Е така, само за шест месеца за памукот. Фала. Доста ли е толку? Ама јас мислам да направам една песна за сиромаштијата на Македонија. За сиромаштијата. Ајде да правам. Снимај! Снимај, бе, абе! Јешоља дома немам, каде да се серам, палома више немам, од каде јас да земам? Јешоља дома немам, каде да се серам, палома више немам, од каде јас да земам? Сега сум сирома, за кафе и шеќер пари јас немам, од за плиска немам јас. А струјата од ЕВН јас ќе дајам, дали заслужив, ми кажи ми што ти направи. Кај е мојот глас што го дадов јас за партијата? Је сол и брашно немам, а вадма џабе имам. За бензин пари барам, точни терени давам. Јас седум деца имам, гардероба за нив немам. Од себе да земам. И поверење само немам, еј.